Физички напад пријавила синоќа 37-годишна тетовка. Според неа, околу 21 часот во угостителскиот објект Теуш бар во Тетово, 52-годишен тетовец ја удрил шлаканица по лицето и тупаница по грбот. Напаѓачот потоа седнал на маса со неговиот 30-годишен пријател и двајцата, видно алкохолизирани, скршиле неколку чаши на подот. По пристигнувањето на полицијата, помладиот почнал да ги навредува полициските службеници и физички нападнал еден од нив. Двајцата се задржани во полициската станица Тетово и ќе се соочат со соодветен поднесок. 72-годишен жител од Демир Хисарско во тетовската полиција пријавил дека вчера околу 14 часот, додека пеш се движел по улица Маршал Тито во близина на Зелениот пазар во Тетово, три непознати лица се втурнале во него. Откако се оддалечиле, забележал дека му го нема кожниот паричник во кој имал 3500 денари, банкарска картичка и уште неколку лични документи. Вчера околу 9 часот и 30 минути на автопатот Тетово-Гостивар патничко возило Шевролет со кичевски регистерски таблици удрило и усмртило куче бездомник. Нема повредени во возилото, додека материјалната штета се проценува на 10.000 денари. Извршен е увид и се расветлуваат поединостите, а причина за несреќата е необезбеден автопат, односно неконтролирано движење на животното. Вчера околу 13 часот и 30 минути во гостиварското село Сенокосе се случила сообраќајна несреќа во која учествувале две патнички возила, управувани од 62-годишник од Добридол и 36-годишен жител од Калиште. Во несреќата биле повредени една жена и две малолетни деца од Сенокосе, кои по укажаната лекарска помош во гостиварската болница пуштени се дома. Извршен е увид и се утврдуваат причините за несреќата, во која причинетата штета се проценува на 20.000 денари.